Од 31 километар предвидени за автопатот Гостивар – Букојчани, 11 се реализирани. Ова е најтешкиот дел, бидејќи целиот е планински и има многу мостови за изградба. За време на денешната инспекција беше констатирано дека градежните активности се развиваат со засилена динамика на неколку точки долж трасите. Во меѓувреме се работи на експропријација на уште 20 километри. Овие коридори 8 и 10 се стратешки за Македонија како држава од многу аспекти и токму затоа тоа претставува наш најголем приоритет, изградбата на автопатот, изградбата на пругата, модернизацијата на пругата која што ќе биде брза пруга на коридорот 10 и, се разбира, енергетското поврзување преку далеководи. Еден многу тежок терен и за работа и за заштита на височините, инженерите вршат прекрасна работа, рече министерот за транспорт Александар Николовски. Било кога ќе има автопат кој што ќе ја заобиколи Стража и дека најтешкиот дел од поврзувањето со Охрид и со Струга и целиот коридор 8, а тоа е превојот Стража, ќе биде избегнат и можете да видите тука пред нас како интензивно се работи на мостови, на пробивање на автопатот, на заштита на косини, навистина се прават исклучително напредни инженерски работи, а На делницата Тетово – Гостивар продолжуваат активностите за расчистување на трасата, дислокација на инсталациите, изградба на паралелниот пат и дренажната инфраструктура. Беше констатирано дека работите се развиваат според предвидената динамика, без значително влијание врз локалниот сообраќај и населбите долж трасата.